првиот проект е изградба на еден голем спортски центар, во кој што ти има сала со 6000 седишта, ти има затворен пливачки базен со ватерполо димензии, ти има сала за боречки вештини и една современа гимнастичка сала. Овој нов спортски центар мислиме дека ќе биде еден од најдобрите во југозападниот дел на Македонија и достоен за големината на Битола и за спортот кој што тука секогаш имал корен. Втората работа, знаеме дека пред неколку години, како несреќен случај, се запали домот Копанки. Иако не беше сосема регулирана собствеността на овој планинарски дом, ние разговаравме со ЕЛЕМ, како предпријатие кое што има посолиден буџет, и се обврзуваме да го обновиме планинарскиот дом Копанки заедно со ЕЛЕМ, зашто имаме и рок, и финансиска конструкција. Третата работа што сакам да ја споменам, многу луѓе ја зборат за загаденоста на воздухот и за чистата животна средина. Но работите не се решаваат со зборови, некогаш треба да се превземат капитални проекти. Нашиот капитален проект е еден магистрален гасовод, кој што од Неготино ќе доаѓа до Битола, од Битола до Ресен, од Ресен до Охрид и до Струга. Да направиме еден цел прстен, но првенствено тој гасовод да може да биде користен преку дистрибутивна мрежа и од стопанските субјекти, и од домаќинствата. На тој начин ќе имаме и поевтина енергија, и почист воздух, а тие што произведуваат некакви производи и се стопанственици, ќе имаат поевтин ресурс да можат да бидат поконкурентни на пазарот. На крајот, тоа што исто така сметам дека е важно за Битола, е експресен пат од Битола кон Меджитлија, за да може овој експресен пат да служи за што поголема комуникација и на луѓето, и за што поголема можност тие што произведуваат и извезуваат полесно да стигнат до соседната земја. Кај индустријската зона Жабени да има поврзување, а исто така да го обновиме железничкото поврзување од Битола кон Грција, па со тоа и до Солун. Се на се, за градот Битола имаме проекти кои што заслужуваат внимание, се дел од реалната програма на ВМРО-ДПМН, не ветуваме брда и долини, но тоа што ќе го запишеме во програмата, сакаме да го оствариме.